На овогодишниот новогодишен хуманитарен базар, кој го организира Општинско основно училиште 11 октомври од Куманово, активно учество земаа ученици, наставници, родители, техничкиот персонал од нашето училиште и навистина со нивните вешти раце ни го збогатија овогодишниот новогодишен базар. Навистина видовте и сами какви прекрасни изработки има. Благодарна сум и на сите посетители сега во момент што се наоѓаат и на нашиот Дедо Мраз. Паричните средства ќе бидат наменети за лекување на ученик од нашето училиште. Нашите ученици со нетрпение го очекуваа овој ден, така да неуморно и вредно работеа скоро десетина дена, заедно со нивните родители, наставници. Имаме секакви украси, значи украси направени рачно од гипс, украси од хартија, честитки. Подароците ги, да, подаруваме по символична цена, 10, 20, 30, 50 денари, бидејќи, нели, важно е да бидеш хуман, така да се научат учениците да бидат хумани. Материјалите за изработка ги обезбеди училиштето. Пораката овдека е дека треба да бидеш хуман, без разлика од каде доаѓаш, кој си, која ти е националност и за што се залагаш. Хуманоста во овој процес преку нашето училиште, а воедно јас како маскота на Дедо Мраз, сакаме да постигнеме дека да бидеш хумен е многу здрава работа и дека можеш многу да постигнеш со вакви настани на кои што ќе нашето мал допринос ќе усреќи еден живот повеќе и да биде поинтересно за новата година, полесно да ја дочека. Се повеќе и повеќе хуманоста во овој град заживува, се приметува и од нашите штандови, се повеќе и повеќе е продадено, што значи дека имаме добар одзив од страна на граѓаните.